СДСМ и ВМРО денес повторно си делеа удари на темата тендери и скандали. СДСМ се осврнаа на министерот Панче Тошковски и наводниот скандал за тендер тежок 4 милиони евра. ВМРО-ДПМНЕ пак бараат одговори од Филипче за наводните скандали додека тој беше министер за здравство. Министерот Панче Тошковски е фатен жив во скандал тежок 4 милиони евра. Министерството за внатрешни работи доделило милионски тендер на фирма без ниту еден ден искуство. Истата е основана само 20 дена пред распишување на тендерот. Тошковски сам го потврди скандалот. Тој призна дека договори склучила фирма со само двајца вработени. Во обид да се оправда, Тошковски се до заплетка со низа на контрадикторности и небулози со кои ги потврди сите сомнежи за класична организирана корупциска шема. Како министер Венко Филипче доделуваше тендери за набавка на лекови на него блиска веледрогерија, од кои набавки сигурно ќареше проценти. Како тогашен министер за здравство, Филипче исто така беше фатен како од фантом фирма сака да купи вакцини по двојно повисока цена од пазарната. Токму поради тоа што во негов мандат се случуваат најголемите корупциски и криминални скандали, Филипче треба да одговори дали тој стои зад последниот судски случај во онкологија, каде што од буџетот на државата биле исцедени 2,2 милијарди денари или 35 милиони евра. Реагираа од ВМРО-ДПМНЕ.